H5 OH. Ова е етил алкохол или попознат како етанол. Тоа е органско соединение. Толку треба да знаете за тоа. Наставничке? Да, Филип. А што всушност значи органски? Јас не бев на минатиот час. Тоа значи дека во голема мера се наоѓа во природата. Понатаму. Други органски соединения. Наставничке? Да, Филип. Тоалет? Не. Сакав само да прашам. Ако го има во природата, што е тоа? Каде се сретнува? Па, еве, например, во овошјето. Овошјето ферментира и се претвара во етанол. Понатаму. Наставничке? А како тоа ферментира? Се разградува. Од овошје во етил алкохол. Така значи се добива етанолот. А каква примена има? Има. Има како алкохол за пиење, за гориво, во медицината. Да, дали тоа значи? Тоа значи дека треба да научиш дека се вика етанол, дека органски и толку. Научи го само тој и ќе добиеш петка! Етанол спаѓа во групата органски соединенија. Наставничке, а што всушност значи органски? Јас не бев на минатиот час. Тоа значи дека се наоѓа во природата или се добива од неа. Сега ќе ти објаснам. Етанолот навидум е ист како водата, но само на прв поглед. Еве да го земеме ова јаболко. Тоа во себе содржи шекери или јагленохидрати, но тоа се уште не е етанол. Еден од начините да се добие е да се помеша со квасни габички, се мали организми кои во реакција со шекерот ослободуваат етанол и CO2 или јаглеродиоксид. Така е. И има многу примени. Од него се добиваат алкохолни пијалоци, но тоа исто така служи и како лек за труење од истите. Се користи за горива што не загадуваат, дури има примена и во медицината како средство за дезинфекција од бактерии. Уште некое прашање? Не, наставничке. Секогаш постои подобар начин. Пронајди го.